Почитувани вие гледате и слушате радио што се гледа 7 март 2022 година. Како што кажавме денеска, зборуваме за джудото, за социализацијата на лицата со попреченост во джудото. Зошто ја одбравме оваа тема? Затоа што имаме една прекрасна личност која што одлучи во својот живот да се посвети на джудото. Христијан Стојковски Кико, лице со Даунов синдром, започна со тренинзи во джудо клубот Сејишин Прилеп во месец октомври 2022 година. Една 21 година. Добро, веднаш на стартот ме поправа Чичко Кире, но како и да е, одлична приказна. Приказна која што моментално го грее джудо клубот Сејишин. Зошто Кико е во джудо клубот Сејишин? Што прави тој таму, како се грижат задолжените лица во джудо клубот Сејишин за Христијан Стојковски, што се случува таму, ке чуеме од Киро Здравески, ке чуеме од господинот Маке Спирковски, а тука е и мајката на Христијан Стојковски, госпоѓа Снежана Стојковска. Едно срдечно добро дојде за сите вас и ви благодарам што прифативте поканата да бидете дел од нашата емисија. На почеток, господине Кире, реков јас дека ова е една одлична спортска джудо приказна за младиот Христијан Стојковски Кико. Така, како се случи се во ова, ова млада личност со Даунов синдром да пристапи во клубот и да започне со активностите? Најголем виновник е сестра му за ова што се случува со Кико, што почна да тренира джудо. Во незиното друштво има од нашите джудисти, асистенти и кандидати мајстори и таа сакала да биде поактивен Кико. На таков начин донесле одлука затоа што Кико имал интерес да тренира джудо. Запознајна е управата и управата одма пристапува на прифаќањето на нашиот Кико, кој сега е дел од семејството на джудо клубот Сејишин и воопшто на джудото во Македонија. Одреди личности за тој процес за развојот и навлегувањето во тајните на джудо спортот. Меѓу кои јас сум еден што е организирам работата, како и селектор на ветеранската репрезентација. Другиот дел го презема колегата Маке Спирковски, тренажниот, односно методиката на се она што треба Кико да го научи во джудото. Од основните падови, па се до финалниот дел на изведување на техниките. Меѓу тоа, не остануваме ние на тоа, соработката ни е извршна со Маке. Често пати Кико го вколупуваме и во другите делови на вежба и со други личности и се гледа дека неговата желба е голема за да навлези во дело на джудо тајните. Но ова сигурно е еден предизвик. Не затоа што сте вие човек во години и сите оние соработници кои што се решили на еден ваков потек. Мене ми е интересно предизвикот и од ваша страна, но и од негова страна. Ке го прашаме Кико подоцна зошто за джудото. Ја знам дека има возбуда и тој сака да каже нешто, но кој е предизвикот? Ова е воедно и може би најсоодветен пример како треба да се натераат сите личности на овој свет, без разлика дали имат вакви или онакви попречености, или, ајде, ќе речам, болести со кои што се соочуваат, но кој е предизвикот за вас? Огромен е предизвик. Макар ние не сме сами во како стручњаци во джудо клубот Сејишин, имаме и психолог кој со работуваме, имаме професор по физичка култура, заедничка, не можеме ние двајцата се да превземеме, затоа што за вакви личности треба нормално и поголеми консултации и сознанија како да пристапиме во односу на
неговиот ангажмар во џудото. До сега никогаш не сте се соочиле со лице со Даунов синдром? Никогаш, за прв пат, и сме благодарни што таква желба има Кико. Вие не знаете, Кико кој ќе влезе во салата како се осеќа. Јас, додека ќе разговараме, тука имам на располагање некои видеа со тренинзите на Кико, но ќе продолжиме. И со вас сакав само да ја прашам мајката на Кико. Знам дека имате потешкоти со неговиот живот, но неговата одлука како на вас делуваше како мајка, што кои беа неговите први зборови, јас знам дека може би не знаел како да се изрази, да каже дека сака да тренира, но каква беше вашата реакција и каква беше неговата реакција што сака да влезе во еден спорт кој верувате дека и обичен човек не би се осудил да влезе да ги осознае тајните на џудото, затоа што џудото не е баш се едно, да речам, не е некој лесен спорт, треба да знаеш многу работи. Па вака, тој самиот се изрази желба за да тренира џудо. Ние првично бевме скептици, мислејќи дека нема да може и дека првично би било рекреативно. Значи, решивме да го запишиме, да му помини по наше меракот и мислејќи дека ќе се откажи, гледајќи каков спорт е џудото точно, некако груп делува. Но сгрешивме, тој премногу се внесе во џудото, оди со голема радост и свативне дека сгрешивне во нашето размислување дека тој нема да може да изоди. Дали може да ни пренесете, да речеме, првите негови реакции кога дознавте дека ќе оди да тренира џудо? Дали може би се интересираше да праша, мамо, што е спорт? Дали... Или едноставно желбата голема? Желбата му беше голема, гледајќи акциони филмови со карате, со џудо и на јутуб, и валјда така му дојде желба за да спортува. И изрази желба, сакам да одам на џудо. И ние само го пролонгиравме почетокот на неговото запишување за во џудо. Оти се пак во џудото, треба да се носи кимоно, треба да се слечи, да се облечи, да. Му треба некоја помош, затоа ќе зборуваме со вас. Христијан во тој поглед е самостоен во облекување со облекување, но размислувањата беа во спортов, во паѓање, во тие техники што ги има, дека за него би биле тешки, дека не би можел да го научи нештото, но сгрешивне, да кажам, во нашето размислување, и како што реков, дека мислевне рекреативно, ќе оди час, два, три, и толку би бил неговиот интерес, но, за жал, грешката наша е, за среќа негова. Еве, сега моментално дека разговараме, а они кои што не гледаат на Facebook имаат можност да видат како работи Кико и неговата може би прва победа, ќе ни каже господинот Маке, овде го гледаме дуелот меѓу тренерот и својот ученик. Одлично се однесува на татамите, тоа е многу важно. Кико, само да ни кажеш, зошто џудо? Зошто сакаш џудо да тренираш? Многу убав спорт. Убав спорт, полег. Адките има убај. Да? Дали си среќен што тренираш џудо? Да. Ајде, само да ни го покажеш медалот кој што го имаш, ете така. Значи, ова е медал освоен, заслужен, така? Заслужен. Така. Тука имаме и некоја диплома, дали да. Ете така. Христијан Стојковски, одовде колку што можам да видам, за освоено прво место. Добро. И тука ние и членската, ја покажуваме и членската. Ете така. Значи, вака комплетно изгледа еден надпреварувач во џудо клубот Сејшин, да, кој што од срце оди да тренира џудо. Добро,
ќе збориме со вас, госпоѓо Снежи, понатаму за ангажманот на Кико. Сега сакам само да се префрлам на членовите од Сејшин, господинот Махе Спирковски. Ја видовме овде на Фейсбук и првата борба на Кико. Вие работите и сте почесто заедно со него. Кажете ми нешто повеќе, како, каков е Кико како личност, тој е со Даунов синдром, но прави ли нешто што е грешно од она вие што го барате на тренинзите? Или целосно се вклопува во тој тренинг, односно целосно влегува во спортскиот филм на джудото? Е вака, на почеток кога дојде, како секој почеток, секој има трема, така необично му е и така, дојдоја три членови нови, меѓу нив беше и Кико. Сеја се надмина таја трема почетничка, јас откривам полека-полека некои особини човечки, некои позитивни многу особини кои што се вредни за овај спорт. Например, тука е многу важно упорноста. За да може да успее, упорение, за разлика од оние двајцата од Кажаја, Кико остана. И мило ми е што остана, покажува и почетнички убави резултати и за надпревар. За техниките, дури ги освојува добро, ги совладува, нема никакви пречки, страф, дека нема да успее со пајжањето. Се уште работиме на то, од фарлајне и на купадовите ги знае безпрекорно. Е сега, тој... Како одеше постапката на запознавање со джудото? Джудистите треба да облечат кимоно, па потоа да влезат на татамите. Објаснувањето дека тука се татамите, дека тука ви ке влегувате во некоја нова средина, каде што има дисциплина, каде што има тренирање, бидејќи не е се едно со останатите, и тука Кико да влезе наеднаш во тој тренажен процес. Како одеше сето тоа? Немаше некој посебен проблем. Проблемо, ете, кој ше реков, ја беше надминат со совладување на тремата, на почеток. Запознавање меѓу тренер и тренери, екипа, другите деца, млади, джудисти и джудистки, се надминаја тие проблеми со може би првиот месец и така. Првиот месец одеше таа прилагодување, тоа малку потешко може би за него, меѓутоа тренажниот процес е стандарден, стандардна процедура, како оди првин со лесни вежби, па после падови, па после техники и тоа. Техники почетнички за почетници, потоа за надпревари. Ги совлада почетно сите добро, дури упорноста негова е толкава што еднаш покажано, имавме случај на помош од еден помлад ветеран, покажа една техника за многумина необична. Тој неколку пати пробуваше и на истиот тренинг го замолив ја да го изведи пред сите, да вида дека одлично е воспримел таја техника. Малце за разлика од по возрастните, по стари со стаж деца, кои и со носители на појаси од повисок степен, ученички појаси се разбира, кој што одма најдоја решение за таа техника, вика не можам. Кај Кико нема, не можам. Полека тој си пробува сам, на страна, че се трни, на никого не смета. И сега гледам општо прифаќени и од другите членови. Тоа ме беше следното прашање. Кога тренирате, да речеме, во джудо клубот Сејшин, знам колку има дечиња кои што тренират, како сите тие го прифатија Кико, бидејќи наеднаш да дојде
друга личност, зборувам личност која што има попречености во секојдневниот живот. Како беше тоа прифаќање, Кире? Како вие се поставивте? Оти, јас сметам дека барем на почетокот треба барем тренерите, односно менторите, да имаат некоја одбранбена техника спрема Кико, за да може да влезе во самиот тренажен процес. Па, со самиот почеток, Кико кога пристигна, прво ние пристапиме по објаснување кои се правилата за влегување в сала, како се врзува појасот, кимонотот кога ќе се облечи, како се влегува на татамите и постројувањето по појаси. Тоа Кико одма како сунгерче го прими, со самото кажување, Кико денеска е еден од, да не кажам, редките што ги почитува тие правила, со самиот влез во салата, па на татамите и постројувањето. Значи, приемо прво нашиот како тренери, како стручен, воопшто зборувам за сите тренери во клуба, Кико ни беше и задоволство што веќе почна да ги прима сите тие и совети и укажувања. Меѓу тоа, и сите... Затоа што, ќе ме извините, во джудото има некои техники кои што се изговараат и кои што се тешки за изговарање, треба да се запаметат. Како велите дека, како Сунгер ги прими? Дали тие техники, веќе Кико ги знае? Да. Кико се труди и на секој тип повторување. Само момент да чуеме барем една техника која што Кико ќе ни ја каже. Која техника е ја научи ти на тренинзите во джудо клубот Сејшен? Одлично. Господи Госнеше, возбудата е голема. Да. Дали кога ќе се врати од тренинг, Кико реагира кон вас? Дали може би сака да прераскажи тоа што го доживеал, или дали вие знам дека го разбирате на секој негов чекор, но како се усогласувате, ова за вас сигурно е нешто ново и треба да се балансира сето тоа, неговиот секојдневен живот со неговиот тренажен живот во Сејшен, како тоа го балансирате? Па вака, тој кога се враќа од тренинг, мораме и сакаме, значи да ни го прераскажи тренингот, што научил, како научил, и е пресреќен, задоволен е од мајсторите, од тренерите, од членовите во клубот. Значи, нема дискриминација некоја. Така, тоа е најважно. Значи, прифатен е од сите, па дури кога вежбал некој трет техник и децата навивале Кико, му викале, мислам, многу значи во некоја сина каде што е сам, во смисла сам, поддршката, да, ја има и од мајсторите, и од членовите, тој е презадоволен, пресреќен. Така. Бара плюс посветеност негова кон спортот, а знаеме дека личностите како него им се необходна помош, потреба од помош, зборувам родителска помош, да, кога е на тренинг во Сејшен од менторите. Како тоа се балансира? Дали веќе со ова новина и вие учите нешто ново? Па, искрено учиме, научивме дека може. Знаете, дека нема пречка за нешто ако сака да го направи, дека ќе го направи. Тој нема може би да биде некој мајстор во джудо, но сепак ќе тренира и джудово му дава потик и да пешачи. Значи, тие сега пред една недела пешачеа. Тој никогаш не пешачел толку, бидејќи секогаш се уморуваме, па не можеме, па бараме кола, па такси. Сега сака, сега тој е корисник во дневниот центар порака. Не сака да го користи градскиот превоз. Така. Сака пешки да оди, пешки така да се враќа. Значи, му дава инспирација и за неговото физичко здравје. Така. Колку се во ова него му значи?
Како вие дознавате еве на пример кога еве веќе оди подолго време во џудо клубот Сејшен, како вие дознавате од него дека тој е навистина исполнет со џудото и неговата среќа како изразува? Ја изразува дома со гушкање, со раскажување, со чај варење. Така, нормално. Пиеме на вечер чај, покречава си раскажуваме, само не е дозволено техниките дома да ги кажува, значи така? Не. Слика и ни покажува со слики, со видеа, што работи, како работи, така ние, да ние сме во тек. Со, да, а ние сме во тек со неговото, мислам јас како родител будно го следам неговиот развој од малинозе да речам. И во моментов тој е презадоволен. Колку му дава него, не знам, уште поголема можност да живее во ова општество, колку му го олеснува неговиот живот? Знаеме дека има попреченост, но ова што му дава? Видете, јас како родител сум се сочила со многу дискриминации и ред други работи како семејство. И тоа е многу лошо за родителот. Лошо е за родителот. Ова ми дава поттик дека детето ми е инклузирано. Значи, не мора да значи дека тој би бил во училиште во редовна настава па да биде инклузирано. И ова е еден вид инклузија. Значи, прифатене од членовите, прифатене од сите. Значи, кога шетаме в чаршија, го поздравуваат, разговараат со него, децата што тренираат. За мајсторите веќе да сега, не прамуваме. Сега ќе го прашаме сега, Кико, кој е најдобар значи, мајстор во Сејшен? Тоа значи многу, верувајте, тоа значи многу дека е прифатен таков каков што е. И дека на другите членови не им смета. Еднаков е. Да, еднаков равноправен. Значи, тоа е многу важно за нас. Верувајте дека утре други ден би можел и во сакав, друго поле да би. Да, сакав да прашам од кога спортува во џудо клубот Сејшен, дали забележувате промена, зборувам напредок во се она што му се случува него како индивидуа? Да, во секој случај дека има промена. Како што кажав, пешачењето, значи ние воопшто не пешачевме. Значи, или може би многу тешко излегувавте од дома? Пешки, да. Мислам, од дома пешки бараме начин да не одиме пешки, такси, кола, било што. Но сега сакав да пешачи. Значи, сака пешки да оди во дневниот центар и да се враќа. Пешки да оди на друго место и бара, пак да пешачи. Значи, тоа е добра... Мислам, тоа е плюс нешто. Да, и се забележува тоа и кај вас и на вашето лице да, се забележува. Да, јас сум пресретна и презадоволна и мило ми е што е така си најде место каде што припаѓа и... Така, тоа е... Тој е најголем успех така. На еден родител на дете со посебни потреби. Кико, да ни кажеш, кој е најдобар тренер во Сејшен? Мора да има еден, најдобар кој е. Дали сите или еден? Ако еден, ако е Кире, ако е господинот Маке, ако е Дејан, ако е другиот Дејан. Ите, оби, сите се добри? А то ли те? Да, Огу, Иро... Значи, Кире Олку е добар, така? Или многу е добар? Малко е по-добар од другите. Добар, другите. Добро. Јас... Извинете се, а? Нема, Добро. Ова е ваквото задоволство на оние кои што навистина тренираат и го сакаат спортот е многу мене барем вака ме охрабрува дека и понатаму вие како личности, како ментори ќе продолжите да работите со овие личности. Кажи ми Кире, сето ова за вас е новина.
што барате на тренингот од Кико? Дали го терате оној ист тренинг? Дали Кико тренира исто како и останатите? Правите ли некој некој посебен тренинг? Одскокнувате ли од тренажниот процес или одите чекор по чекор? Апсолутно, баш ни е драго што Кико е дел од Judo Club Association и од сите членови. Неслучајно многу пати е кажано и научно дека джудото е еден од најдобрите спортови за психофизичкиот развој. Е тука е помошта кај Кико. Кико не е одделен од другите. Со сите исто работи, вклопен е во комплетниот сега процес, зато што за брзо време Кико се вклопи во изведувањето на техниките и нападовите. Неслучајно и градоначалникот му е додели наградата за првото место, нашиот градоначалник Борче. Неслучајно Кико има големо задоволство за изведувањето, како што напомна мајстор Маке, за изведувањето на одредени техники. Некогаш не може ни да го заприш, сака комплетно, самостално да ги изведи техниките. И затоа ветераните му подарија една книга за процесо и развој на джудото да ја прочита. И сеја Кико буквално и со незе спија. Ја ќе ви кажам еден пример дека Кико понеделник, среда, петок на Сабајле го пакува кимоното, го пегла да биде спремно за вечерта. Значи, дали гледате колку е големо задоволството кај Кико што е дел од джудото? Да, јас разбрав пред да го почнеме разговорот дека вие и Кико сте први во салата, кога одите да тренирате, па потоа иди господинот Маки или обратно? Па, ние сме побрзи малце со Кико. Има деној уште пред време стасан и јас и тој сме во салата. Спирковски, обде на видеото кое што го гледаат нашите Facebook гледачи, има еден дуел меѓу вас и Кико. Да. Како кога застанавте на татамите со него, како се почувствувавте? Вие го тренирате, му врежувате дека джудото е одличен спорт, го учите на сите оние удари, запати, движења во джудото. Како изгледаше кога застанавте на татамите и кога бевте совладан од Кико? Јас искрено се радувам што неговиот успех е и мој успех. Го делиме успехо, да. И клубски успех. Меѓутоа, ништо не би можел да постигнам или да постигне исто како надпреварувач, ако не е упорен. А тој е упорен и одговорен. За разлика од оние две деца другарчина, кои што гледаја да забега, да забуша, кај Кико тоа го нема. Тој одработува се како што треба, и плюс најдува време да проба нешто, ако е ново, да го проба сам, што е на некој начин и то дозволено и еден вид на индивидуален тренинг. И често дури вели, јас околу ова не сум сигурен, книгата. Вака, ако ќе ми направи готово, јас знам дека тој ќе чита. Да, ја прочитав невеќе цела книга. И така, а се, пред се, е, реков, домашното воспитување многу значајно. То не препознава, то не одделува луѓето. Разликата во години е огромна меѓу вас и Кико. Дали вие нешто научивте од него? Знаете шо, јас полека како личност го откривам и се разбира како... Овај, Инаку јас сум работел со деца во училиште 37 години како наставник. И плюс ова тренерскава работа со усовршување стручно и така. Меѓутоа, тоа е посебен проблем. Тоа е, со него е мило да се работи, самата насмевка, ако ќе упати насмевката, знаеме дека е задоволен, стречен и така треба и да биде.
постоеше малку загриженост од повреди. Беше страф на почеток од повреди. Тој да не се повреди, јас не. Меѓутоа, успеавме. Инаку најдобра техника таа се ои од Тошије викаме, ножна техника, употребена тука. Прва техника што е научи и најмногу ја сакаше незе. Сега научи други техники кои што се доволно за жолт појас. Посебно му покажав неколку од оние техники во партер, долу на татами, како се работи или како викаме ние не ваза. Се, тој сам ги пробува. За разлика од тоа, оние две деца почнаја да забегуваат, чошојте од салата да ги бара, клупа да бара, да поценува и така, како нема седење работата. И работата носи резултати. Така е. Кире, сметате ли дека Кико може да влезе во дуел на татами со останати? Па сметам... Како би го направили тоа вие како ментор или како клуб? Дали би... Јас не знам колку може да влезе во официјални надпревари на федерација, но дали е тоа возможно? Кико може би не наеднаш, али ќе достигне тој степен за надпревари, неофицијални надпревари, пошто немаме таа група на одредени личности, за кои джудо клубо Сејачин покрај Кико сега настојува ова програма да е прошири на поголемо ниво со органите во обшеството, со совети и во соработка со одредени структури кои се занимава со овај дел, овај процес на вакви личности. И се надеваме дека во тоа ќе успееме. Ние сме тука повозрасниве што можеме и колку можеме да помогнеме во соработка и со управата, и со стручните, медицински и други личности, односно и со родителите. Оти тука ќе ни биде најголема помош од страна на тие родители со вакви личности. Сами не можеме тоа да го достигнеме, сепак сме преблагодарни што Кико се внесе во тој дел и како што напомна мајстор Маке, дека Кико од прва рака се свајча и работи. Не можеш некој да го заприш да не работи. Цело време е во движење, цело време самио во Павло самио си покушува. Ја и зато спомнав дека мислам, че дојде тој ден, тој развој на тој степен, за да може Кико да се вклупи и во такви надпревари. Пред да направиме една музичка пауза, Кико, кажи ми како се поздравуваш со твоите тренери? Имате ли некако посебен поздрав? Да. Како се поздравувате? Како се поздравувате? Да не. Добро. И дали некако со рака или некако поздрав или пукни, да пукни си викаме. Добро, ако е добро. Пуки и вака, лайк. Види, види. Со поклонување. Да. Супер. Ама и ова. И ова значи тајм-аут, време за одмор. Пауза. Така? Време за музичка пауза. Време за музичка пауза. Одиме со една композиција и се враќаме во студиото. Останете заедно со нас. Ние зборуваме за една навистина позитивна приказна која што верувам дека сите оние кои што не гледат и не слушаат не охрабрува дека животот е еден и треба да се искористи без разлика каде сме и што сме, треба да живееме. И тоа спортски убаво. Песни во кои се пее за срце што боли. Не сум од тие што пијат и кршат до зори. Влюбен сум, признавам, редко сонувам, цела ног сонеа сум.
не се плашам од ништо. Имам желби ко сите, а права ми некоја грешка. Можам да одам по жица, да честам за смешка. Таков сум веруван, лошо не мислам, секој сти постава прав. О, Божји знак, за да не никој сам. Овој ритам ме јак, а нота е пак гладна, супер е се. И звезда за нас падна, заигран прв. И нозе се баш лести, ритам по крв. И душа за сто песни, да мисли. Малку се ти што зна да останат исти. Любен сум, признавам, не се преправам, цела ног со неја су. Лудо срце ми игра, имам желби ко сите, а права ми некоја грешка. Можам да одам по жица, да честам за смешка. Таков сум веруван, лошо не мислам, секој сти постава прав. О, Божји знак, за да не никој сам. Овој ритам ме јак, а нота е пак гладна, супер е се. И звезда за нас падна, заигра прв. И нозе се баш лести, ритам по крв. И душа за сто песни. Тука сме назад во студиото на Радио Пела, директно од центарот на градот под Марковите кули. Разговараме за една навистина позитивна приказна во која што главната улога ја има нашиот Христијан Стојковски Кико. Човек, младо лице со Даунов синдром, но верувајте дека по она ја што го видов овде, каква енергија пренесува, само што е присутен тука и само што сака да го каже тоа, и се обидуваме некако да дознаеме барем дел од она што го чувствува. Кико, мене ми е многу навистина вака, ми се исполни душава што ни е дел од нашата програма, верувам и сите вас кои што слушате за оваа прекрасна спортска приказна која плени, која што ви ја пренесува единствено Радио Пела низ музичкиот етер, низ нашата програма која што се слуша на различни начини. Господи Снежана, предходно ни кажавте дека обично не само што личностите кои што имаат Даунов синдром, туку и нивните родители се на некаков дискриминирачки пик од страна на обшеството, на секојдневието. Вие рековте дека се носите со сето тоа, но сега, од кога Кико членува во Джудо клубот Сејшин, има поинакво некое спортско сваќање, како реагираат оние кои што ви се најблиски околу вас? Дали, ајде ке кажам по прилепски, со подбише га гледаат на вас? Е, Снеже, сега твојот син Джудо тренира, како да не? Како гледаат? Да, има и такви што се скептици исто така, но имам и доста поддршка од мојот близок круг на пријатели и роднини. Што, значи, што била те во најкратки црти?
Како би се изразува? Па нека проба, нека види, ако оди, ако не, да, не. Според оно што вие вака го кажувате и вашиот став, вашето гледиште, дали тоа, како би изгледа, дали тоа искрено го кажуваат или се уште гледаат со, со скептичко гледање? Скептично гледање, значи кај на се уште постои таа мисла дека лицата со посебни потреби не можат се да работат. Но сметам дека ние сме контра сето тоа и докажуваме дека тие можат да работат. Значи, еве што може да работи тико освен да тренира џудо спорт? Како ви помага? Сака ли нешто да осознае нешто ново, не знам, да ви се вмеша можеби во кујна, да ви помогне околу чистотата на домот, не знам, да ви помогне со сака да носи нелончиња кога купува да нешто. Вака да ви кажам, ако Кико ми е десна рака дома, значи делот домашните работи ги обавува тој. Значи, ние одиме на работа, сестра му на факултет и дело денот е тој дома сам. И тој работи. Кога се чувствувате вие сигурно дека тој дома сам? Сигурна сум, бидејќи, да ви кажам, јас, тој има 24 години, то неговата 18-та година јас работев со него на неговото самостојување. Значи, кај нас постои на мисла што после нас со тие лица. Значи, ми беше целта јас да го самостојам него во секојдневниот живот. Да, точно заради причината заради, што после Што после мене, значи, кој да биде после мене, дали сестра му, вели да сестра му, да биде полесен животот, да нема обврска дека треба да му направи јадење, дека треба да му измие, дека треба да го испере. Кико сето тоа тој дома го работи. Значи, јадење прави, са, не е некој шеф на кујна, но... Што сака најмногу да јаде Кико? Ја, Адам, ја, оба и... Сурба, граф. Амитето. И графче, значи... Значи, доаѓам до една вистина дека со некои од тренерите ќе се оди на чорба. Продолжете, само завршете, мислате? Да. Значи, тој е самостоен во секој поглед во неговиот живот. Значи, тоа се вроди со труд, со работа, како што кажа, дека тоа ми беше мене целта. Јас да го самостојам него. Не ми беше важно дали ќе заврши во редовно училиште, дали тој заврши школу во Климент Охридски во посебните паралелки, после тоа го прати в Штип 3 години во средно училиште за посебни за деца со посебни потреби и таму го достигна врвот на неговото самостојување, бидејќи во друг град сам се снајде. И сега ова би е дополнително плюс доказ дека може и многу повеќе. Значи, со тренирањето на джудо. Значи, тоа е плюс дека дека може уште, дека и верувам во него дека понатаму би имал успеси во джудо. Така, дали ве гледа на тренизите, дали присуствувате на тренизите, или е забранет влез за мама? Не, заради коронава би сакала јас да ги посетам неговите тренинзи, барем еден тренинг да го изгледам, но заради пандемијата е забрането, но се надевам дека и тоа ќе помени и дека ќе го гледаме барем на еден тренинг. Имаше нешто што сакаше да ни каже, Кико? Да. Што сакаш да ни кажеш? Само полека да слушниме, оти сакаме да чуеме најискрено. Да. Ја има етето, омитето, еден едно дете таму, да. Еден добро. Омитето, видиме аики. Техники учеле со некое дете тоа. Одлично. Да, еве. Нема. Полека. Полека ми сум се полека. Пре многу е возбуден. Имам... Не е ништо страшно. Само кажи ми, само ова кажи ми. Дали ти е убаво во джудо клубот Сејшин? Тоа сакам да го слушам. Да или не? Убаво. Убаво. Најубаво. Да. Дали продолжуваш и понатаму?
Озам, да, да, мимата, убо... И девојчињата, ебе, убо вежбаат. Да, ја оти, нам оти нака. Божи знае кој некој вежби да, и навиваат за него кој ќе вежба. Да, и кој не оти, и кој... Некој не може да вежба. Уди ти, и кој... И пер... Не, оти... Некој не може. Да, а да... А му... Мото... Не, оти... Я загадаја... Озеро, а пе, озеро... Колук напред, колук назад, некој не можат. Готово, истине, Тико ми вика браво, Тико ко ќе го браво. Ние дознавме дека тие што не сакаат да тренират, не има да тренират, а Тико си тренира и тоа е на вистина улова. Пред крајот на разговорот, прашање до вас двајцата, а потоа и до госпоѓа Снежана. Сакам да ви прашам, која е вашата порака како ментори, како членови на ветеранската репрезентација, како дел од джудо клубот Сејшин, која е вашата порака до сите? Ние овде имаме денеска лице со Даунов синдром, но кој знае, може би во джудо клубот Сејшин во иднина ќе пристапи и друго лице со поинаква болест, со може би друга редка болест. Која е вашата порака како возрастни луѓе која што сакате да ја испратите до сите? Пораката е едноставна. Сите родители кои се соочува со лица со такава било каква попреченост, треба да најда начин, да најда еден пат децата да ги социализира, да ги внесат во различни пори во обшеството, посебно во спортот, и спортот е еден дел за развој на тие деца. Маце да се ослобода, а джудото е од тие спортови, ние сме секогаш расположени. Такви родители да дојдат да поразговараме и ќе биде примени сигурно. Само тука е успехо на родителите кои треба да го да патот да се развива, а не да биде затворени во своите... И она што е најважно и верувам ќе се согласите со мене, на родителите кои што не треба да се срамат какво дете имаат, дали абсолютно дете кое што нормално расте, абсолютно живее, и дете кое што има проблем како индивидуа. Апсолутно, сите се кај нас еднакви. Господине Махи. Добре дојдени се сите. Клубо е таков што е отворен за соработка со секого, прифаќа секого. Оние сами се селектираа што се гледа дека не залутале, погрешно дошле тука и така натаму. Мене ми е жал што порано не почнал Кико, иако и сега не е доцна, оти за кратко време, сега ова малце нескромно може би делува, меѓутоа вистината е таја. На почеток сите сме исти, со тоа што моториката не ни е баш најразвиена да стигнала до известен степен. На почеток сите не знаеме да одиме, што се вика, в сала, а овие што не работа, останува такви. Овие што работа, кај Кико забележувам, не само физичка кондиција зголемена, не само моторичките способности, него и умствено, вели. Јас, книгата, нешто ако не му е јасно, книгата, што значи консултира и литература. Тоа е многу важно. И прег се, како што рековне, градиме сега по инакви односи, по добри односи, тоа е веќе по голем, и по другарски однос, по близок однос. Често пати најдуваме време и да се пошалиме на ничија сметка, на своја, на општо нешто и така. Ја знам дека повеќето сметката е на кај тренерите, ама ајде. И така е. И така, ама и тренерите. Не знам, еве, ќе кажам ја еден пример.
со завршетоко на тренингу? Шо ако имаме масажа? Шо прам јас тогаш? Честам кафе? Шекер кафе, она вежбата. Да. И така. Добро. Господи Снежи, една ваша порака, ова вака мене многу ме исполнува, што вие ве гледам дека сте исполнети, што вашиот син, да не речам, си најде нова нишка во неговиот живот, да му биде полесно да го живе. Знаеме дека веќе самостојно може да живе. Да. Што и... мислите вие за крај, еве вака една порака до сите оние кои што... Јас би пратила една порака до тие семејства каде што има лице со посебни потреби, да пробаат да го... детето да му, слободното време да му биде исполнето со некој спорт. И јас сум мислела дека џудово е многу груп спорт, но читајќи ја книгава заедно со Кико, сваќа дека не е толку груп спорт, дека е... дека не е страшно, колку и да страшно делува кога се гледаат некои техники, но е добар спорт, да ги пушта децата да спортуваат. Зборувам за семејства каде што има лица со посебни потреби. Да не бидиме скептици дека нашите деца не можат. Така е. Нашите деца можат, така, само упорност... Доста е со тие бариери. Да, да, доста е. Кико, ќе завршиме со тоа што ќе ни ја покажеш книгата и дипломата. Дали може да ни ја покажеш и книгата и дипломата, и така би го завршиле овој разговор. Јас верувам дека ќе успееш во се она што го правиш и се надевам дека јас ќе присуствувам на еден твој надпревар, кога ќе ме покана твоите тренери, јас да видам на лице место колку знаеш ти и мазари и не знам тие запати во џудото. Ти посакувам наистина од срце многу успех, а вам ви посакувам успех во работата. Господи, тоа е тоа животот еден. Јас се радувам што вие уште повеќе се радувате заедно со вашиот син. Тоа беше приказната која што ние си ја нарекуваме приказна која плени. Христијан Стојковски Кико во студиото на Радио Пела. Џудото е спорт, но џудото не познава граници. Ние продолжуваме со музика и ви се заблагодаруваме на гостувањето. Слушате Радио Пела на 96.8 FM. Истра вода минува, да не поминува.